Имаме навистина прекрасен ден за уште едно убаво возење со рентакар Џорџ, кој ќе го вози овој прекрасен автомобил кој што го гледате зад мене. Ви откривам веднаш, а вие треба да останете заедно со мене во следните 40 минути во најновото издание на Влези вози. А возиме денеска со Мојот денешен гостин има естрадна кариера од 2 децении, има повеќе од 150 фолк хитови, многу рефрени кои што ги паметиме, меѓутоа и многу фестивали на кои што го имаме забележано. Неговите фестивали се специјалност, меѓутоа тој има уште една специјалност. Некако супер ми балансира помеѓу музиката и правото како професионална определба, односно адвокатурата. Денеска мојот гостин е Душко Ѓорѓиевски. Добар ден, како сте? Добар ден. Одлично, еве, расположени за возење низ градските улици во Скопје. Според тоа што имаме и убаво време денеска, времето ви е проблем при возење? Па претежно не, бидејќи ние сме внатре, па може да си ја наместиме климата како што ни одговара. Бидејќи ќе влеземе и ќе го возиме овој убавец кој што го имаме од рентакар Џорџ, кажете ми колку време вие сте за воланот? Па 90 и некоја година, можеби скоро 30, колку ќе му даде, не, 25, така нешто. Така некако тука некаде како со музичката кариера. Подготвени сте за новото возење во Влези вози? Секако да, задоволство ми е. Тогаш ајде да влеземе ние во овој убавец, а вие останувате заедно со мене и со Душко Ѓорѓиевски. Јас уште во најавата кажав дека по 2 децении музичка кариера ќе почнеме од оно што е најактуелно. Сега направивте прв солистички концерт. Зошто чекавте толку време? Ќе те поправам малку, значи повеќе од 20 години се јас. Меѓутоа одбележавте 2 децении. Така, концертот не го правив како обележување на 2 децении, туку како подарок на мојата публика која што гласаше за мене на фолк фестивалот во Ландон. Може би заради тоа беше насловена Тоа беше повод, песна? да, и таа песна која што се покажа како одлична, заслужува нешто повеќе и од таму се роди идејата да се направи, односно веќе го реализирам проектот Свири ми виолино, кој што започна со тој концерт подарок за мојата публика. Се одржа на 26 февруари во салата МКЦ во киното Фосина. А понатаму проектот продолжува со издавање на, односно сега деновиве се снима спотот на песната Свири ми виолино. Привршивме со снимањата и понатаму следува аудио CD, насловено исто така како со наслов Свири ми виолино. Споменавте дека снимате спот, песната се врти веќе сама по себе е хит. Сметате дека е потребна видео реализација на истата? Во принцип на секоја песна е потребно видео спот за да може да се доближи што повеќе до публиката. Мислам дека тоа е начин на презентирање на народната, на популарната музика воопшто. Мислам дека секоја песна заслужува спот, посебно ваква песна која што веќе докажува дека е хит. Така што мислам дека тоа начин на убава презентација на снимање на кадри кои што ќе бидат интересни, кои што ќе направат една можеби и поинаква приказна. Дали можете да ми откриете, завршивте со снимањето на спотот или уште има делови кои што треба да се доснимат? Да, еве ексклузивно за гледачите ќе откриеме, завршивме точно. Деновиве завршивме со снимање на последните кадри на Велешко езеро, пред хотелот Романтик. Претходно се снимија неколку сцени во хотелот Буши овде во Скопје, во старата скопска чаршија, така што мислам дека имаме доволно материјал за да се, можеби и премногу, за да се изработи еден таков спот како што заслужува таа песна. Вие снимате спотови и можам да забележам дека можеби фолкирите многу повеќе снимаат спотови од оние кои што пеат забавна музика. Зошто е тоа така? Па можеби сега ни се погоди со законот за поддршка на домашната продукција. Еве јас ќе кажам од моето искуство, да. Претходно снимив 2-3 спота приватно, значи ги снимив. Пред тоа се снимаа спотови во продукција на македонската радио и телевизија, кои што исто така беа, можем да кажам, и најквалитетни. Законот за домашната продукција допринесе да се снимаат спотови и тоа е проект за, односно закон за поздравување. Мислам дека тоа е начин како да се одбраниме, односно да од странското влијание, односно да ја наметнеме на некој начин
кога сами ќе си го освоиме просторот што го заслужуваме, останува се помалку простор за нешто за увоз на музика од страна. Би рекол, ние сепак имаме прекрасна музика, треба да си ја почитуваме, негуваме, со тоа се почитуваме самите себе си. И нормално си има свој придонес кога се пее на македонски јазик. Кога веќе споменавте странско влијание, сметате дека можеби добивате премалку телевизиски простор вие како фолк пејачи, општо како поп пејачи, дека имате малку простор на телевизија? Да не забораваме дека медиумите сепак се бизнис и дека има луѓе кои што се грижат како ќе опстане таа фирма, како ќе функционира. Така што она што се емитува представува свој виден избор на уредувачката политика и тука немаме ние што да не го дуваме. Меѓутоа ние, како што спомнав, треба да се наметнеме со квалитет, со видеозаписи, со квалитетни песни материјали кои што ќе доволно ќе предизвикат внимание за да се емитуваат на нашите телевизиски канали и на тој начин да си го освоиме просторот кој што си го заслужува. Вие овој период ви има по телевизии, одите, има промоции на се оно што го правите. Не можеме да кажеме дека вие сте запоставени од медиумите. Да, точно во последно време не може да се констатира такво нешто за фолк музиката. Има предвижување, реков, значи ако се земе во обзир бројката колкава е, мислам дека се работи за немала бројка на нови песни снимени со видеозаписи, така што како што спомнав, тој проект е за поздравување. Нашиот разговор го започнавме за концертот и за она кое што беше последно така големо околу вас. И сега пак сакам да ве прашам, бидејќи вие првично беше замислено 3 часа да и се посветите на публиката, меѓутоа малку отидовте надвор од тие 3 часа, бидејќи имаше навистина голем интерес. Како сте вие задоволни? Па одлично беше, да ви кажам, се изненадив од посетеноста на концертот. Јас, како што спомнав, тоа го замислив како подарок на мојата публика и останавме малку подолго, меѓутоа на задоволство се надевам на сите кои што беа присутни во салата. Еве денови ќе може да се видат и снимки од концертот, кој е прекрасно. На крајот имаше овации, публиката ги пееше моите познати рефрени со мене, така што мислам нема побаво нешто од тоа чувство. Кога веќе ги споменавте рефрените, како се одлучивте кои песни ќе ги испеете на концертот од толку многу песни снимени во вашата кариера и исполнети? Како се направи селекцијата? Па селекцијата се направи, знаете, кога имам живи настапи, обично пеам голем дел и од моите песни селекцијата се направи многу лесно. Оние песни кои што веќе беа проверени како рецепти и прифатени од публиката, претежно и тоа е публика која што обично и доаѓа на местата каде што пеам. Голем дел беа од тие песни, голем дел внимавав да бидат застапени тематски определени песни или песни кои што ми се значени за мене, да речеме, кои што на некој фестивал освоиле висока награда. Исто така внимавав да бидат застапени поголемиот дел од авторите со кои што соработувам, така да на крај да бидеме сите задоволни, а највеќе публиката. Имаше навистина доста познати музичари кои што се појавија со вас на сцена. Ако веќе знаеме како сте ги одбрале хитовите, како ги одбравте луѓето кои што ќе се појават со вас на сцена? Ќе го споделат тоа искуство? Група која што свиреше на концертот е групата Фортуна. Тука воопшто не се двоумев, соработувам скоро со сите и комплетно со групата уште многу одамна. А гости беа мандолинскиот оркестар под раководство на господинот Шукри Рамадан. Со нив изведовме неколку народни песни. Посебно задоволство ми беше што тие се еден таков состав кој што можат да музицираат и направивме една италијанска стара песна, наполитанска мелодија. И мислам дека тоа беше и изненадување за публиката. За цела публика. Изненадување за сите нас вака од страна и што бевме таму беше тоа што за време на паузите имаше поезија на вашиот концерт, што е малку несвојствено за фолк концерт. Чија беше идејата, како решивте тоа да го направите?
тимот кој што беше ангажиран околу концертот се потруди да биде навистина една гала вечер, една вечер која што ќе се памети, да биде едно дружење мое со публиката, проследено со поезија. После концертот имаше мини коктел во холот во МКЦ. Сцената беше исто така специфично средена, знаевме слики од една позната галерија скопска, еден стар грамофон кој што ја збогати самата сценографија. Да, сценографијата, така да беше интересно. Мислам дека успеавме во намерата која што имавме на почетокот. Добро, тоа што зборуваме за концертот, бидејќи вие освен што пеевте, свиравте и флейта. Тоа е вашиот инструмент? Да, тоа е мојот инструмент. Јас на една песна свирев само флейта, бидејќи во последно време, да признам, немам многу време за вежбање. Музичарите кои што слушаат сега знаат дека за да се свири дуачки инструмент е потребно нешто што ние го викаме амбажур, односно поставеност на устата. Со текот на времето јас, бидејќи се помалку наоѓам време за вежбање, навистина ми е тешко, можам да отсвирам една-две номери, меѓутоа толку не повеќе. На мојот инструмент, на флейтата, свирев заедно со исто така една специјална гостинка, Мерсиха Шукри, која што ме придружуваше со незината харфа. И за тоа сум им многу благодарен. Мислам, со тоа концертот доби една сосема поинаква димензија. Една нова обработка на стара македонска песна, која што прозвучи убаво и по лицата на гледачите приметив дека навистина им се допаѓа. Од концертот некако нормално ми е да ве прашам, бидејќи беше насловен победничката песна на Валандово. Некако вие имате и други победи, ама некако како последнава победа со Свири ми виолино, сите да ја зборуваат. Како дојде толку многу касно сето тоа, толкава помпа околу само еден фестивал? Па не знам како се случуваат работите, меѓутоа веројатно самото присуство на фестивалите толку години и можеби поатрактивни се сега фестивалите за тоа што во последно време се доделуваат високи парични награди. Можеби тоа предизвика да скренам повеќе, односно победничките песни да свртуваат повеќе внимание од порано. Сепак мислам дека и онаа застапеност која што во последно време по мене постојано оди нагоре, допринесува да таквите песни, таквите настапи на фестивали да предизвикаат внимание. Споменавте за фестивалите како начин на промоција. Сметате дека поголемиот дел од музичарите, од вашите колеги ги користат за да се промовираат, не прават да речеме ништо во текот на годината, одат на фестивал, вадат песна и доволно е. Па добро, не е баш тоа така едноставно. Секогаш за фестивал треба да се најде добра песна. Како се бара една фестивалска песна? Како вие ја најдовте Свири ми виолино? Свири ми виолино ми беше понудена од авторот Горијан Стојановски Гокси, на кој со него приватно се познаваме. И обично така одат соработките наши. Ако се сретнеме некаде сме направиле соработка. Ако приватно сте во ред се разбирате? Сигурно, да. Ги разменуваме песните по мејл, сега имаме модерна технологија на месенџер, на Viber може да ја пушти, да се преслушува и тој материјалот и доколку има нешто што ви се допаѓа, што ми се допаѓа, може да соработуваме и да излезе од тоа нешто добро. На тој начин, значи ми беше понудена песната, ја разгледав. На прво слушање ви се допадна или размисливте? На прво слушање ми се допадна, така што инстинктот овој пат не ме излажа. Меѓутоа, вие ве карактеризираат како пејач, така низ годините сте се изградиле на тешки песни, повеќе на балад, сега Свири ми виолино е малку побрз, помодерен ритам. Точно, да, може да се примети дека е така. Сакам да имам различни песни. Ако се проследат моите песни од самиот почеток на кариерата до денеска, не би рекол дека се само балади или бавни песни. Измешани се, а ова песна баш дојде во вистинско време, кога ми требаше едно вакво хитовско освежување. Мислам дека направивме помпа. А кога веќе споменав тоа епитет на тешки песни, како тоа ви помогна во кариерата? Така да ве препознаваат?
Па добро, тие таквите песни обично ги препознава жири публиката, не се тоа песни кои што можат да кренат публика, меѓутоа ако се сетам Цветници 97, сега тоа е пред многу години, да немам песната е една исклучително добра песна од авторскиот двоец Барбаровски. Иако не беше таква хитовска песна која што може да предизвика бура во публиката, мислам дека публиката одлично реагираше. Сепак луѓето знаат да проценат она што е квалитетно и што е добро. Вие сами кажете дека таа 93-та е некако клучна за вашата кариера да почне да оди во нагорна линија. 97, извинете, да. Па точно, може да се каже така. После тоа следува победи на Тетовскиот фестивал во Филиграни. Да ви кажам искрено, и никој не се сеќава толку на наградите, можеби во моментот повеќе на песните се сеќавам и драго ми е што е така. Инаку што вреди награда ако песната се заборави веднаш по фестивалот. Кај фестивалите е интересно тоа што вие пред 2 години не успеавте да влезете во финале на Валандова, а ова минатата година, тоест веќе победивте. Се случува такви работи, да. Не беше таа толку квалитетна песна, кај беше грешката или едноставно не бил моментот? Можеби малку беше специфичен насловот ракија и се пее за ракија, обично и во песните наши се пее за вино. Најчесто за тоа, да. Можеби провокативен наслов, не знам што да кажам. Се случувало и порано. Еве има една анекдота околу тоа, тие што нема да влезат во финале, има една клупа за плачење во Дојран, тоа се оди после тој се плаче. Бевте можеби вие на таа клупа после? Не мора, мислам, навистина е најважно од се да се учествува на фестивалот. А кога имате квалитетна песна, успехот не може да изостане. Еве ја спомнав песната Ракија, не влезе во финалето, меѓутоа и ден денеска си ја пеам онаму каде што настапувам по настапи и луѓето ја барат. Во овој период од годината, кога сите се подготвуваме некаде да патуваме, потребно е да се направи редовен сервис на вашиот автомобил пред да тргнете на пат и пред да планирате било што. Тоа јас ќе ви советувам да го направите кај нашите пријатели од автосервисот Бушар, кои што 3 децении се грижат за вашиот автомобил. А доколку ви е потребна одлична стартност на вашиот акумулатор, тогаш немојте да заборавите дека треба да се обратите кај најдобрите во Македонија, односно Табмак и дивните акумулатори од брендот Весна. Значи дека сепак се враќаме на тоа дека фестивалите не се толку пресудни за хитови како и наградите таму. Да, точно е. Битно е песната добро да се испромовира, да биде певлива, да публиката да ја прифати. Успехот Меѓутоа добро е да се победи. Да речеме на фестивалски план, изминатата година на вас ви исклучително успешно победивте на Филиграни. Да. Се наредија коцките некако. Што спомнав, на Филиграни добивате награда од жири. Да. Најважно е да се има квалитетна песна од квалитетни автори со добра музика и текст. Останатото си доаѓа само по себе. Кога ви ги споминавте за настапите, во едно од вашите интервјуа прочитав, вие често одите во диаспората, дека Швајцарија е најубавата земја после Македонија. Што е толку специфично? Сакате таму да настапувате? Откако почнав да се занимавам со адвокатура, бидејќи се работи за многу прецизна работа. Ви се допаѓа Швајцарија? Некако ми се допаѓа она кога е средено се. Кога се е на своје место. Значи нема таму импровизација и случајности. Например, еве ако тргнеме од сообраќајот, таму на секој ќе имате камера и не смеете да правите прекршоци. Мислам дека нашиот народ во принцип е дисциплиниран, меѓутоа кога има можности да фати кривина, што би рекле по нашки, секој што го користи. Во Швајцарија не е така? Во Швајцарија не е така. Во Швајцарија нашите луѓе многу лесно се прилагодуваат на тамошниот систем. Гледам луѓето што ги запознав, дека сите се вклопени и немаат никаков проблем. Зошто не би можело тоа да функционира така и кај нас? Мислам дека сме мала земја и заслужуваме да не биде се под конец. Да бидеме Швајцарија на Балканот.
Веќе пред да почнеме да снимаме, кога ја спомнавме Швајцарија, вие ми кажавте дека со автомобил сте отишле на последниот настап. Напорно ви беше возењето или сакате да возите? На предпоследниот. Сакам да возам. За прослава на новогодишните празници никако не можев да се вклопам со авионските летови, иако имаше многу поевтини авионски летови отколку сам да возам. Меѓутоа морав, од друга страна ме притискаат и обврските кои што ги имам во канцеларијата, морав да отидем на одреден датум и да се вратам на одреден датум. Да. А никако не можев тоа да го вклопам со летовите, така што не ми остануваше друго решение освен да седнам во кола и да отидам до таму. Ке може да ми направите мала паралела со возењето таму и возењето тука? Хаос е тука. Не дека сум јас некој светец, меѓутоа се трудам навистина да возам по прописи и правила и да не правам прекршоци. Сообраќајниот метеж е ист тука и таму? Па не би рекол дека е ист. Овде некако ми се чини дека е малку поголем, еве и не пуштат предност овде кај што. Значи не знам колку време треба да се чека. Ви пречи тоа што во Скопје нема сообраќајна култура? Па мора да признам дека нема и навистина ми пречи. Сум видел и во Швајцарија вакви шпицеви како што има во сообраќајот, како што има и овде, меѓутоа се многу културни. Ако одат во две ленти, наизменично влегува една кола па друга кола, за разлика од овде, ако застанете во некоја странична лента, нема влагање во друга. Нема влегување, ќе треба со сати со часови да чекате да влезете кај што треба. Швајцарија можеби ви е помеѓу омилените дестинации од диаспората или има и други кои што ги вбројувате? Каде диаспората најбола се забавува? Па во Швајцарија беше одлично за новогодишните празници. Во Словенија бев предходно. Како поминавте таму? Исто така одлично, неколку настапи. Во оваа прилика ја користам да поздравам Дади Бенд од Словенија, од Крањ, кој што претежно е присутен, односно работат со мене на таквите забави. Еве сега ни предстои една исто така мини турнеја во Словенија, во Линц и во Виена на 16, 17, 18 и 19 јуни. Веќе сте букиран за летото? Па може да се каже, да, покрај тоа гостување имам и овде настапи по скопските ресторани, Често во Скопје настапувате по приватни забави? Да. Попријатно ви е така или? Па обично тоа е што се наоѓа како работа. Ние не концертираме толку често, еве како што спомнавте, можеби требало да поминат 20 години за да се одлучам да направам солистички концерт. Во принцип, работите ги работам, сметам дека ги работам онака како што треба да се работат. Не би сакал да, како и секој уметник, да доживее фијаско, иако се случувало и звезди од Србија да дојдат овде во Македонија па да доживеат фијаско, односно да биде празна салата, да се одложи концертот или слично. Задоволство е да се работи на такви приватни забави свечености, затоа што луѓето повикуваат определен уметник, веќе му ги знаат песните и знаат што да очекуваат. И знаат што сакаат да слушнат. Точно, да, и веќе имам своја публика која што е редовно присутна на моите настапи каде да настапувам, така што тоа е рецептот. Настапувате можеби по свадби? Да, секако. Ве чекав тука да ве прашам, бидејќи ете на едно место ги веселите, ги венчавате, на друго ги разведувате во адвокатскиот дел. Како се прави баланс? Се шегувавме со едни младоженци кои што инаку и приватно ми беа блиски, им реков ако се разведете во првите 6 месеци добивате 50% попуст с краја било. Уште се заедно? Уште се заедно и ден денеска. Јас го кажав тоа како шега, меѓутоа го сватија добронамерно. Па разводите се негова тема според за разговор. новата статистика во денот 7 брака се распаѓале. Точна е статистиката или не? Од вашето искуство на лице место? На лице место не знам дали е точно, знам дека има многу, меѓутоа луѓето кои што биле во мојата канцеларија за вакви прашања секогаш се трудам да се надмине проблемот и да продолжат со заедничкиот живот, бидејќи посебно кога има дечиње во бракот е многу стресно и за децата и за родителите. Така што многу такви парници имаме завршено со среќен крај. Со среќен крај. Вие 11 години сте во адвокатурата. Како се одлучивте дека тоа ќе биде вашата професија? Првен дојде музиката или првен дојде адвокатурата?
правото на некој начин. Точно имав желба да продолжам средно музичко и да запишам академија, меѓутоа Таман сега поминуваме кај судот во ваш район. точно да, од X причини не се дојде до таков исход. Иако и правото го сакам исто толку колку музиката, така што некој ако ме праша на што би дал предност, јас и ден денеска немам одговор. Дали некогаш сте застапувале некој ваш колега? Па имало случаи, да, несебично им ја пружам помошта доколку им треба. Нели адвокатската етика не ни дозволува да збориме за случаите, нормално, нормално, да. посебно и за имење и презимење, меѓутоа да, и редовно ми се обраќаат Барем за совети правни. Кога имаат некој проблем, да, барем за совет ако за нешто повеќе. Не случајно ве прашав ова бидејќи пред некое време, пред одреден период, вие го застапувавте Тоде Спасовски, затоа се пишуваше по весници, се пишуваше по портали, па потоа некако тоа се поклопи со Валандово, па тој беше во жири. Ви пречи тоа што така беше прифатено од публиката, што се направи толкава помпа околу сето тоа? Па мислам дека не се направи помпа, не знам, околу тоа мислам дека пишуваше некој портал. Јас го застапував Тоде Спасовски, меѓутоа тоа застапување беше после фестивалот, ако не се лажам. Или постапката беше во тек, со Тоде Спасовски имаме направено многу песни кои што стана хит. Тоде Спасовски си плати за својата услуга, значи нема ништо. Се си е регуларно. Се е регуларно, така што штета што некогаш во Македонија заради правната несигурност, сега морам да го нападнем и правниот систем. Сепак кога би имало можност за ревизија во тој предмет, мислам дека иако не би требало да се коментираат судски одлуки, мислам дека би имал друг исход. Би имал сосема друг исход, затоа што верувајте, ако ја знаете суштината на предметот и како беше спроведена постапката, не сум убеден со сигурност дека е тоа како што беше представена. Како што, да. Добре, да зборуваме ние за малку побави теми. Ајде вие да ми направите мене една паралела помеѓу музиката и адвокатурата. Имаат нешто заедничко? Па заедничко немаат ништо освен тоа што се две слободни уметности, јас ги нарекувам, и што можете да си го... И правата е уметност, да, точно. Нема нерешлив случај или случај кој што не може да се добие, иако се случува и тоа некојаш, само треба посветување на доволно внимание и професионалност. И за во секоја работа мора да има успех. Како што спомнавте пред малку, може би требало 20 години да поминат за да направам солистички концерт, меѓутоа го направив како што треба и како што сакам. И тоа беше навистина, исходот беше одличен и задоволството на публиката, меѓутоа и вашето задоволство. Како стигнувате на сите полиња? Напорно вие? Многу е тешко, да. Признавам трчате од суд на свирка. Признавам последно време дека е многу потешко, дали се работи за годините мои или меѓутоа навистина е тешко. Не буквално од судница во ресторан или онаму каде што настапувам, обично настапите се во вечерните часови, но треба да се изорганизира, да се изменаџира сето тоа. Затоа што во текот на работниот ден имам состаноци со странки, состаноци во фирми, луѓе доаѓаат во канцеларија, имам судења, тоа завршува околу 5 часот попладне, па имам време за ручек и за краток одмор и навечер ако треба во деновите на викендот настапувам каде што има потребно. Најчесто имате настапи во текот на викендот или сега со матурски апсолвентски се случува преку недела? Сега со матурските има почесто и други денови, меѓутоа во принцип за време на викенд. Ке морам да го навратам муабетот околу музиката и околу флейтата. Вие свирите флейта. Вашата керка е една од вашите керки, бидејќи имате две. Исто така свири инструменти, свири клавир. Во едно интервју прочитав дека тргнала по вашите стапки, свири флейта. Не, значи големата керка која што сега моментално се наоѓа во Виена на правни студии. Значи сте си ги поделиле. Има завршено нижо музичко, она свири флейта и се појави во неколку мои спотови кои што се снимени последнава година-две. Таа не сакаше да продолжи музика, односно музиката сакаше да ја биде хоби, така се одлучи и се запише на правниот факултет во Виена. Додека помалата свири клавир, ја користам. Може би таа ќе биде наследник ваш? Ја користам ова можност да го поздравам професорот Дино Имери, кај него учи клавир да свири. Секогаш при донесувањето на одлуките, посебно кога се работи за важно животно прашање како што е изборот на животната професија,
сум осетил и на своја кожа дека човек треба сам да го направи Да изборот, одлучи. така што не правам никаков притисок на тој план. Спомнатав пред малку за Валандово. Значи, Валандово, односно мојата победа на Валандово, ако правам споредби со други победи кои што биле Во вашата кариера? во минатите години на истите фестивали или на други фестивали, значи доколку ми се случеше публиката да ме изфрка, ја верувајте дека немаше да излезам на сцена. Значи, победата и прогласувањето беше дочекано со овации од страна на публиката, што ми е особено драго. Така што тие такви ситни препукувања и наоѓање после на замерки околу дали било вака или онака се Мислам дека песната сега се пее, стана хит и сама се докажува на кој начин победила и како стигнала таму каде што веќе е денеска. Кога веќе спомнавте за таа песна, може да сметате како една од наша најуспешна за последниве неколку години? За последниве неколку години, да. Исто така би ја издвоил БГ, која што беше победничка на фестивалот Филиграни пред неколку години. Исто, да, прекрасна песна која што си го најде своето место, интересна обработка, интересен текст, аранжман. Све оно што треба да го има една убава песна. Интересно за вас е тоа што вие сте фолкер, меѓутоа бевте и решивте да го одбележите меѓународниот ден на ромите и да се дружите со дечињата во Шутор Ризари. Како тие ве прифатија? Обично нели се навикнати по пејачи, меѓутоа вие отидовте таму со една навистина убава хумана цел. Да, за денот на ромите бев вклучен во тој проект заедно со Бајса Рифовска, добро позната уметничка, можам да кажам, која што е постојано вработена во танец. Она помогна во изборот на песните, заедно ги пробавме и мислам дека има и снимки од тој настап, така што одлично бев прифатен дури. Мене ме интересира дечињата како реагираат. Фолк музика им пеевте, како помина сето тоа? Да, направивме неколку песни таму во живо, фолк музика, па бидејќи дечињата беа претежно ромчиња таму, они си онака премногу талентирани за музика, за музика и мислам дека одлично си поминавме неколку часа заедно. Тоа дружење беше така инспиративно. Навистина убави беа и фотографиите кои што се појавија на интернет, кои што ги видовме. А фотографии често гледам и на вашиот Facebook профил. Сам го работите или имате некој кој што ви помага? Сопругата ми помага на фан страната. На профилот јас од време на време ставам некои слики кои ќе стигнат. Меѓутоа таа е задолжена за фан страната за сите известувања таму. Точно, да, и да не заборавиме да се сликаме. Да, за да објавиме на фан страната секако ќе направиме, само да застанеме, додека возиме, не вадиме телефони. Мора да го почитуваме законот, нели? Одзема внимание, да. Додека возите, ако разговарате, се приметува по начинот на возење. А ви се случува некогаш да кренете на телефон да разговарате? Многу ретко, или ако морам да го направам тоа, го правам, застанувам на страна, вклучувам 4 трепкачи и тогаш разговарам телефонски. Ако е нешто и ви пречи кога другите, да речеме, еве жените се шминкаат на семафори, па ќе заборави дека дошло зелено светло да тргне. Па добро, се случува такви работи. Ја ви кажа, во принцип не сум нервозен човек, освен кога не брзам некаде екстремно да брзам, ако сум закаснен. Доцените некаде, да. Инаку тоа е начин на возење, мислам. Жените вообичаено да се шминкат во кола, да си имаат огледалца напред и ни служат, ни се наоѓаат. Седнувате некогаш сопругата да ве вози? Па многу ретко, да ви кажам, она избегнува да вози, има е положено, меѓутоа малку тешко се снаоѓа во гужвите овде во Скопје, така што многу ретко. Може би сте од оние совозачи кои што не веруваат многу, сакаат сепак воланот да е во нивни раце? Не зборно прашање. Кога некој друг ме вози, стекнувам доверба во првите 5 минути или воопшто не можам да ја стекнам за цел живот, колку и да е добар. Колку и да се покаже потоа дека добро вози. Да. Значи првите 5 минути се пресудни, ако стекнам доверба во некој, тогаш нема проблем. Со кого најчесто се возите? Да речеме, кога одите на настапи, вие претежно возите сам, меѓутоа има некој кој што ве вози некогаш? Кога сте надвор? Не, кога сум надвор претежно сам се возам, посебно ако треба да одиме некаде, неколку колеги па се организираме, зависи кој ќе биде со. Секогаш сте вие тој што возите? Со возило, најчесто да, меѓутоа оставам и
простори на други колеги, да. Сега ќе ве навратам назад на повторно свири ми виолино, бидејќи го споменавте албумот. До каде е тој муавет? Па албумот е во подготовка. На него насловна ќе биде песната Свири ми виолино, ќе бидат застапени други победнички песни кои што заслужиле и вреди да се најдат. Знаете ли колку numeri ќе има? Тој албум треба се уште тоа да се договори со студиото кај што ќе се доработат. Ќе бидат ставени некои нови песни кои што се сега во план, така што ќе сигурно 2-13 песни ќе има. Може би ќе бидат во оној модерен ритам како Свири ми виолино? Па ќе има и такви, да. Да, мислам дека во последно време на луѓето малку им треба повеќе весели песни, поживи ритми за да... На настапи ви бараат весели песни или се држите кон традиционалните македонски? Зависи од настапите. Некогаш луѓето сакаат да се направи интересна журка, па после тоа ќе се смири ситуацијата, па ќе бараат некои побавни македонски народни песни. Тоа зависи се од ситуацијата. Секоја ситуација е различна. А можам да кажем дека реакциите се понекогаш се исти и на побавни и на побрзи песни, така што нема правило тука. Во Македонија каде најбово се забавуваат вака по вашите настапи? Можете да одвоите некој град посебно? Тоа е Битола би го одвел, Штип би го одвел како музички град. Источна Македонија. Кочани, Струмица, да. Знаат убаво да се забавуваат. Може би некогаш на вашите настапи знае некој од публика да запее? Па се случува и тоа, да. Посебно ако се слуша, нели, ќе ми запее на овце, па ако е талентиран може да го добие микрофонот за еден рефрен. И тоа е интересен начин на дружба, на забава. Ќе морам да ве навратам кај песните, бидејќи ние Благица Павловска си ја знаеме како интерпретатор, како изведувач, меѓутоа вие соработувате со нејзе како автор на дел од вашите песни, ако не грешам, 2. Како се договоривте тоа така да функционира? Се погоди во последно време да бидеме присутни заедно, да настапуваме во неколку ресторани, на приватни забави кои што ќе не поканат. И во една прилика ми рече имам напишано песна. Мене искрено ме зачуди, меѓутоа јас не сум знаел дека и голем дел од незините песни што таа ги пее, што се мега хитови, се незини авторски. Така што преслушав нешто од тоа и она што ми се допадна го снимив. И токму настапот во сега што следува на фестивалот во Бугарија во Сандански ќе биде со една незина песна. Што очекувате од тој фестивал, да се заминати од таму со победа па да тргне и оваа година? Па не очекувам ништо спектакуларно. Мислам дека 2006 настапив на фестивалот Благоевград, каде што ја освоив Гран При наградата. По нивниот пример мислам дека се почна и кај нас така да се организираат фестивалите. Жирито беше составено од 15 члена комисија. Значи голема комисија. Голема комисија, композитори, музиколози, етнолози, поети, режисери, сценаристи, значи луѓе што навистина се докажани во својата бранша, во својата дејност. И тоа луѓе, мислам дека немаше никој под 70 години старост. Што доволно зборува за сериозноста на самиот фестивал. Дека не може да се спекулира после дека некоја награда била подарена или дека нешто било вака или наместена, како што е кај нас. Да, значи тие докажани луѓе кои што нема никогаш да згазат на својата професионалност. И еден член од жирито ми приде после мојот настап, жена која што сигурно имаше 75 години, не знаев дека е член на жирито, и ми приде и ми рече: ова ти што го испеа не е песна. И јас се зачудив, се здравив. Ова е мелем за душата. И тоаш ми олесни. После ми кажа дека е член на жири комисијата и ми беше особено драго и задоволство. Ви се случува често после настапи некој да дојде да ви каже: многу е убава песна, штета што не победи? Па да, се случуваат, меѓутоа како што спомнав, не е битно дали песната ќе победи или не, освен ако не се работи за голема парична награда, се шегувам. Може би тоа е мотив за поголем дел од вашите колеги? Не, би требало да биде мотив за
авторите да седнат малку и посериозно, постудиозно да ги изработат своите авторски дела. Мислам дека еден сегмент е многу битен кој што недостасува во компонирањето и во правењето на нови песни, а тоа е едукацијата. Секојаш со резерва прифаќам. Како се одлучувате која песна од кого ќе ја прифатите? Тоа сакам да кажам, значи секојаш со резерва прифаќам песна затоа што стручноста и образованието си носи своја тежина. Значи не можете вие од човек што не е музички образован да седне и да направи аранжман. Тоа ќе биде импровизација, копија, нема да биде оригинално, ќе личи на некоја друга песна. Може и некој ќе каже, интересно е Горан Бреговиќ што го кажува дека не е песна ако не личи на некоја друга, меѓутоа не е така. Автор треба да се докаже секогаш со оригиналност на текстот, да, на текстот, оригиналност на музиката, оригиналност на аранжманот, а исто така и пејачот е овде со својот начин на интерпретација да внесе оригиналност и живот во песната. Ако не се направи такво нешто, тогаш не сме успеале до крај и успехот нема да биде загарантиран. Да. Споминавте дека е потребно да се биде музички образован. Вие може би имате некаква музичка подлога или некој музички корен од семејството? Па добро, војко ми беше така талентиран за пеење и за свирење на армоника, меѓутоа музички образован не сум ни јас во некоја рака. Јас почнав да уште како мал да музицирам во Домот на културата во Свети Николе. Таму научив да свирам флейта. Секогаш музичкото образование си носи, кога се работи за компонирање, за создавање на нови песни, си носи своја тежина. И случајно може да се погоди една-две песни, меѓутоа ако се работи за 10, 15, 20, 30 песни, веќе тука треба да доминира нешто сосема друго, она што го спомнувам. Значи, професионалноста, искуството може би во некоја рака. Како започнува вашата кариера? Може би го памтите првиот настап каде што сте настапиле како пејач? Првиот настап како аматерски пејач ми беше 83 година. На Златен глас Свети Николе, каде што го освоив првото место на тој аматерски надпревар. Тоа време нели беше СФРЈ и беа многу популарни песните од Даниел. Не можам ни да се сетам за презимето. Кога ќе кажам Даниел, веќе ме асоцира на кај Маковски. Не, дефинитивно 83-та многу е дамна за Даниел. Даниел Попович. Значи тој беше тогаш популарен со неговата победа со песната Джули на Евровизија. Или Висок пласма, се не се сеќавам точно. Веќе да сите ја знаеме Джули како песна, како композиција. Јас отпеав една песна од него, био сам наиван, си вика песната и го освои првото место на тој аматерски надпревар. Тогаш би тргнало со фестивалите? Па добро, тогаш веќе мислам не сватив, не почнав да се занимавам сериозно само со пеење, бидејќи постојано имав флейтата покрај мене. И на тој начин се градев. И како си подпевнував по дома, а со флейтата имав јавни настапи со флейтата беше носечко. Да. И за сам крај, бидејќи ја споменав на 83-та почетокот, сега 2016 се уште сте во икот на вашата кариера, повеќе нели од 2 децени. Во икот на младост. Може и во икот на младост. Која е тајната за да се истрае толку во една работа? Не е битно дали е музиката, еве во овој случај со вас во музиката. Љубовта, само љубовта може толку долго време да овозможи на човек да обстои во било која работа, во било која струка, без разлика дали е музика или нешто друго. Кога имате такво едно обстојување квалитетно кое што публиката знае да го препознае, значи не мора секогаш да се работи за материјалниот интерес. Најбитно од се е да се обстои толку години со љубов и успехот не може да не изостане. Публиката тоа го препознава кога нешто се работи искрено и од срце.
Од тука почнавме по 40 на минути, повторно се враќаме на стартната позиција. Малку ни беше топло, ама се справивме некако со времето. Да. Како што спомнав и на почетокот, тоа не е проблем. Впрочем, овој убавец има одлична клима, така што си го прилагодуваме спрема временските услови. Одлично беше возењето, многу убаво градско возило. Јас моментално возам по голема кола, меѓутоа ако би размислувал нешто за понатаму, доаѓа во предвид. Ми се допаѓа тоа што на вас ви беше пријатно возењето, мене ми беше исто така, се надевам и на нашите гледачи. И за сам крај да го заокружиме моабетот, кои се вашите планови со кариера, со настапи во периодот кој што следува? Сега најбрзо што следува е фестивалот во Бугарија во Сандански, фестивал на народна песна, каде што во двете фестивалски вечери ќе земам учество. Во едната вечер со авторска песна која што веќе е отпеана овде. Инаку мора да спомнам, автор е Благица Хаджипавовска, комплетно на музикиниот текст. А во другиот надпреварувачкиот дел ќе настапам со ново компонирана песна, која што денови ја работиме и се спремаме за крајот на август да настапам на тој фестивал. Ние ви посакуваме многу среќа и уште еднаш ви се заблагодарувам бидејќи бевте дел од денешното издание на Влезе вози. Благодарам, ми беше задоволство. Драги мои, се надевам дека и вие уживавте заедно со мене и заедно со Душко. Ние се гледаме за точно 7 дена, а вие не заборавајте да возите безбедно.